А во саботата Божиновски си ја представија својата најнова колекција на часовници и накит од Келвин Клайн. Нашиот Владко Илиевски се најде меѓу трите дами: Кејт Мос, Ева Мендес и Скарлет Јохансон, како нивно заштитно лице. Во саботата во Метрополис Арена Келвин Клайн ја презентираше својата најнова колекција на накити часовници. Ревијата како добро смислена приказна им даде елегантна, софистицирана, гламурозна и уникатна нота на новите производи со стариот добро познат потпис, која судејќи по она што го видоа присутните прилега на самоуверени мажи со изграден имидж, заводници на елегантни жени на кои женственоста им е на прво место. Тоа го потврдија и луѓето од Келвин Клайн. Новата колекција на Келвин Клайн е наменета нормално за елегантни млади жени, за жени кои што се чувствуваат младо со млад дух, софистицирани, минималистички настроени. Тоа е тоа всушност, тоа е мотото на самиот Келвин Клайн, колку помалку толку подобро. Освен што ја представија новата колекција, го представија и новото заштитно лице на Келвин Клайн за Македонија. Како што и самите велат, лежерната и софистицирана појава на Владко Илиевски совршено се вклопува во она што го представува овој бренд во глобални рамки. А еве како тој го доживеа тоа. Тоа е голема чест и голема привилегија да се заштитно лице на еден ваков бренд. А дали неговите девојки во иднина ќе носат Келвин Клайн? Па сите носеа. Дефинитивно, после сето ова се уверивме дека страста со Келвин Клайн е романса што трае цел живот.